Предметот Тенк се уште не е доделен кај судија за извршување на санкции каде треба да се јави поранешниот премиер Никола Груевски, велат од кривичниот суд за 1ТВ. Акме системот треба автоматски да го додели предметот за набавката на Мерцедесот на еден од двајцата судии Пајазит Пајазити или Александар Милошевски. Тоа значи дека експремирот Груевски го нема добиен упатниот акт со кој прво треба да се јави во Скопска единица. Тој бидејќи е жител на Скопје, во главниот град би требало да ја изврши затворската казна, но не е исклучено судија да определи друг затвор во кој Груевски би поминал 2 години за решетки. Затворски извори брифираат дека со поштањето во употреба на новите одделенија, многу се подобри условите во затворот во Идризово, каде до петок ќе стасеат нови 36 инчи телевизори. Еден ТВ дознава дека веќе во Кумановскиот затвор се подготвува чистење и прераспределба на келиите. Во јавноста веќе протече информацијата дека Груевски казната ќе ја извршува во Кумановскиот затвор, што го отвори пред 5 години. Кога се во прашање затворите и затворскиот систем во Република Македонија, не може да не се констатира дека пред 6 и 7 години истите беа во една незавидна положба и рефлектира една неубава слика за нашата држава. Таквата состојба беше сигнал дека треба да се преземат суштински чекори и да се реализираат сериозни и капитални проекти во овој домен. За Мерцедесот купен во 2012 година, апелацијскиот суд второстепената пресуда до кривичен ја испрати предходната недела. 2 недели откако апелацијските судии ја потврдија 2-годишната затворска казна за експремирот Груевски. Кај него стаса вчера, потврдија неговите адвокати. Допрва ќе се знае дали ќе се бара одложување на извршувањето на затворската казна. За поранешниот помошник министер во МВР Ѓоко Поповски, апелација казната ја намали од 6,5 на 4,5 години затвор. Со првостепена пресуда е осудена и поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, но таа најави жалба до апелација.